Владата нема да се откаже од уставните измени. Тие ќе останат на незината агенда и во случај да не бидат изгласани до 30 ноември. Премиерот Ковачевски смета дека Европската Унија ќе не чека, па доколку ги изгласаме неколку месеци подоцна, веднаш ќе биде закажана втората меѓувладина конференција. Откако ќе заврши скринингот и откако ќе бидат направени уставните амандмани, ќе се работи за два одвоени процеса, тогаш веднаш, утре дента, се закажува втората меѓувладина конференција на која што се отвараат поглавијата од првиот кластер фундаменти. Че процесот е многу јасен и кога ние ќе го завршиме процесот на скрининг, тогаш Европската Унија ќе чека да ги завршиме уставните измени. Нема репреговарање на нова преговарачка рамка. Било какво пролонгирање на нашата обврска за уставни измени ќе биде на наша штета, опоменува министерот Бојан Маричич. Подсетува дека треба да се искористи моментот и да не ја чекаме наредната година, кога ќе бидат актуелни други прашања. Било какво пролонгирање би било на наша штета. Значи не е проблем, меѓутоа имајте предвид дека по нова година ќе започнат процедурите за председателски избори, да не забораваме дека има на почетокот на јуни избори за Европски парламент во ЕУ и едноставно фокусот ќе биде на друго место. Нашата цел е да останеме во фокусот, а тоа е можно само ако ги завршиме нашите обврски до крајот на скринингот и со крајот на оваа година да ги пречекаме одлуките за отварање на кластерот. Во ВМРО-ДПМН нема промени на ставовите. Бараат брзи избори наесен со тврдење дека нивната агенда е вистинската и европската. Јас делот таква европска агенда каква што промовира владата на ДУИ поддржана од Ковачевски и помалиот коалиционен партнер СДСМ, нема да бидам, бидејќи за мене тоа е крими агенда, не европска агенда. А мојата, нашата македонска агенда е токму она во која што ќе се бориме против сето ова, кое што оваа влада го промовира, и македонската вистинска агенда секогаш била е и ќе остане дел од вистинската европска агенда, односно вистинските оние европски вредности кои што треба сите ние да ги прифатиме. Премиерот Ковачевски уверува дека македонската и европската агенда немаат разлика и дека единствениот што сака да ги одвои е Мицкоски. Со вака спротивставени ставови, двете најголеми партии се подготвуваат за собраниската седница за отварање на уставот закажана за 18 август. Ќе трае 10 работни дена, а гласањето според спикерот Талат Џафери ќе биде во оној момент кога ќе има услови, односно двотретинско мнозинство. ЕУ очекува целиот процес да заврши до 30 ноември како услов за одредување датум за отварање на првиот кластер.